Медицински системи, тоа сме ние како бизнес единица. Ние сме основани во две области кои што денеска се во корпорациите. Имаме повеќе од 3000 вработени, многу голема присутност, метрите квадратни зборуваат сами за себе и раководиме со најголемите чисти зоби во Европа. Што произведуваме? Произведуваме луѓе, произведуваат за луѓе. Тоа е важната порака што сакаме да ја пренесеме. Важна порака, општо кажано, се работи за луѓе. И тоа прави да биде многу опипливо и ќе ви дадам пример подоцна. Сите производи овдека се важни за некого кој што има проблем со белите дробови. Замислете да имате проблем со белите дробови и тоа тоа значи да ставите цевка во вашата уста и да се обидете да дишате. Сега, замислете да не го добиете лекот на време со вистинскиот квалитет и тоа Герецхаймер го пружа со ова. Околу светот, ова беше на брзина, видовте каде се сме присутни. И, како што ја кажам, малку и се шегувавме околу ова со председателот. Доколу погледнете во големина и во проценти, ширењето што го правиме тука и државата, ако видиме колкава, во проценти гледано едно од најголемите проширувања што ги имаме и гледајќи ги Герецхаймер и понатаму еден од најголемите финансиски инвестиции кои што се било кога направени во толку краток временски период и во толкава димензија. Пластика. Имавме малку има во план и како гледате веќе во 2023-та, а малку не спречи и COVID, значи нашиот првичен план доцневме скоро година и пол. Крајот на 2023-та, овој план ќе биде завршен 50%, а во 2024-та ќе биде веќе целосно завршен. И ги гледате програмите повторно, луѓето работат за луѓето. И доколку погледнете таму и ја гледате важноста на производите, имаме инсулинска игла. Има и грејачки уреди за крвта, значи се грижиме за луѓето на секојдневна база, а сега да зборуваме за стаклото. Господјата која што ви ќе направи вовец, зборуваше за износот на инвестицијата, зборуваше дека ова ќе биде една од најголемите, барем за сега, наша инвестиција во Северна Македонија и Скопје. И многу сме горди што сме ние корпорацијата што ќе внесе најголемата инвестиција. Ја гледате сега, накратко што тука ќе направиме, ова е се технички, но зашто се работи? Ако отидете на операција, ви треба хепарин после тоа, инаку може да имате проблеми со крвта. Значи, повторно, луѓето произведуваат за луѓето и за да се аплицира на луѓето кои што имаат потреба и тоа е важната порака. И гледате дека ова ќе биде полно во погон во работа во 2026 година. И што е најважно, сите ние можеме да направиме проширување, сите можеме да трошиме пари ако ги имаме. Но што ја прави разликата? Разликата е, да видам, не сака нешто. Сега сака. Разликата е, луѓето се разликата, вработените, квалификуваните вработени кои што ние ги имаме најдено тука во Северна Македонија и тоа е и причината зошто соработуваме со Универзитетот во Скопје, затоа што тоа ја прави разликата. Секако имаше многу околности кои што направија да ја донесеме иницијалната понуда да работиме со парламентот, со ТИРС, а се работеше за луѓето. Знаевме дека ќе ги најдеме вистинските луѓе тука во Македонија, тука во Скопје, околу Скопје, кои што ќе ни олеснат да работиме со нашите муштери. Размислете за тоа, поголемите
корпорации, AstraZeneca, GSK, и ако после размислите на следното нешто, што е пред нас, и зошто е тоа, зошто е стаклото толку важно за нас, затоа што конечно ќе заврши во производи кои што ќе бидат против обезност. Сега тоа малку размислете околу тоа. А што гледате тука, и затоа имаме тука причини дека има некои детали подолу, гледате дека најголемиот дел од позициите се високо квалификувани, затоа зборуваме тука за просечна плата од 1000 евра. И тоа е се 1000 евра. Затоа што зборуваме за високо квалификувани луѓе кои што оперираат со многу софистицирани машини, и Гересхаймер за тоа се залага, и за тоа се нашите фабрики. И гледате проширувањето, зборувајќи за стакло, значи ова е на крајот во 2027, она што ќе го имаме во Северна Македонија, Скопје. И ако ова го замислите, и уште многу, затоа што го погледнете плацот тука, можеме да го квадриплираме. И ако ја видите, го видите нашиот раст, растеме со повеќе од 10% годишно, секоја година. Тоа се големи можности за нас како корпорација, но исто така е голема можност да работиме заедно со Северна Македонија на вакви проекти и проспекти. И сега ви давам уште еден пример, алудирајќи на она дека луѓето работат за луѓето. Размислете за Паркинсон. Сте чуле? За жал, за среќа далеко е. Што е Паркинсон? Нека не можете да се движите да веќе. И ние имаме пумпа која што го аплицира лекот против Паркинсон. Но што е најголемиот проблем денеска ако мислите на Паркинсон? Тоа е дека може да се смрзне пациентот затоа што не добива доволно лекови на време. И сега замислете дека ние работиме моментално на тоа за дигитализација, комбинираме асензор со пумпа, значи сензорот кој што одредува дека пациентот може да се смрзне ако не добија доволно лекови и нема да се замрзне. Ако се замрзне, паѓа. Ако падне, и може да се здобие со тешки повреди. И овие повреди ќе доведат до хоспитализација, а ова може да доведе до големи трошоци и секако штета за пациентот. Ако размислите, повторно, луѓето за луѓето. И тоа го правиме тука, во Скопје, со нашите вработени пријатели. И уште еднаш ви благодарам на целата поддршка што ја добиваме од државата Северна Македонија и секако од луѓето околу ТИРС, пред се господинот Јован Деспотовски. Ви благодарам многу и имајте убав ден.